Добро, господин Траков, иако ги има сите тие адути теквешкото поднебие, сепак лозарите ги копачат лозијата, се откажуваат од лозарството, имаат проблеми со откупот. Иако владата вели дека дава субвенции, така на лозарите се жалат дека не стигнуваат тие субвенции на вистинското место во вистинско време и така натаму. Прашањето било дали треба ние да се откажеме поради некаква си одсутност на некаква си политика во развој на лозарството, поврзана со сите сродни дисциплини, економски, туризмот, екологијата и така натаму. Дали треба да се приоритираме на индустрија, на компјутерска технологија и така натаму? Ние треба да се приоритираме, ама не може би во теквешијата. Да? Значи, можеме да привлечеме и таква индустрија, или компјутерска, софтверска во теквешијата, меѓутоа, пазите. Во теквешијата има 20.000 семејства. Добре. Секое семејство има своја лозија. Вкупно во Македонија имаме 24.000 хектари. Еден хектар лозија под лозови насади. Еден хектар, да земете сега да го насадите без капка по капка, е цирка 10.000 евра. 24.000 хектари по 10.000 евра са 240 милиони евра, кои што 20.000 семејства ги вложиле таму. И сега што треба да направим? Да ги ископачиме тие лозија? Господин Траков, извините, имаме некој тонски проблем. Да видиме што е. Да. Се извинам, извинете. Рековме дека 24.000 хектари имаме под лозови насади, нели? Да. Тоа се во вредност, минатата значи, вредност, не? Сега, ако ги правите, инвестиција од 240 милиони евра. Тие лозови насади се стари од 15 до 20 години, просечна старост, зборам, има и помали, и помлади, има и постари. И сега замислите, тоа е една вредност од еве, ако кажеме дека е 15 години просечната старост на тие лозови насади, значи дека македонските фамилии и фирми вложиле во моментот вредноста на тие лозови насади е околу 120 милиони евра. Дали треба да се откажеме од тоа? Дали треба да ги ископачиме? Или треба да бидеме малце попаметни во однос на како го менаджираме ние тоа наше богатство? Да. Оти, пазите, тие 24.000 хектари раѓаат фантастичен квалитет. Грозје со фантастичен квалитет раѓаат. И тоа ние сега треба што да направим? Да го напуштиме? Да. И да одиме, пак да вложуваме негде, пак да работиме на друга индустрија? Јас мислам, не, мислам дека треба да бидеме попаметни во однос на, пазите ме добро дефиницијата, во однос на регулирање на пазарните односи. Сега тука идеме до економски теми, не веќе. Тоа е друго прашање, но пред да почнеме да го одговараме тоа прашање, ќе ве прашам, кој тоа ние да бидеме паметни? Бидејќи тоа ние, звучи мощно паушално и веќе здодевно. Сите велиме ние. Кој ние? Дали власта, дали креаторите на макроекономската политика или на економска или на микроекономската политика или земјоделците? Земјоделците си имаат своја логика, власта си има своја логика. Сите на секое ниво мораат не смеат да бидат индиферентни. Јас овие денови така ми е во мисла, ми се врти мислата на Платон, кој ме каже дека паметните луѓе кои што се индиферентни кон власта имаат за цена дека се владеени можеби на лош начин. Не смееме да бидеме индиференти, сите на секое ниво мора да бидат попаметни. А граѓаните имаат голема одговорност на избори да гласаат и да бидат многу пажливи и не смеат да не излегуваат, мораат да гласаат и да гласаат, да размислуваат за кого гласаат. Едно е дека мора да излезат да гласаат, а второ е дека добро треба да размислат, да ги протресат кандидатите и да размислат за кој ќе гласат, за да го изберат, да ги изберат вистинските кандидати кои што понатаму ќе ја водат оваа земја и кои што ќе формираат нели тимови што ќе дадат решение за конкретните проблеми што ги имаме. Така. Сите сме одговорни. Да. Јас имам една максима. Да. Македонија е наша земја. Да. Ние си ја градиме. Често луѓето зборат, па американците или европска унија ќе ни помогне. Не.
Mm-hmm. Они ќе ни помогнат ако ние првим си почнеме. Значи ние, ова е наша земја, Македонија е наша земја. Mm-hmm. Мораме ние да ја изградиме. Добро, да се вратиме на логиката, економската логика на непосредните производители. Што им препорачувате ако тие гледаат дека не може да се обстане од грозје, тоа вие еве заговарате развој на винарството, на лозарството во Тиквешијата. Значи прашањето и тезата на емисијата кој што ја почнеме, рековме како да се излезе од економската криза. Бидејќи ние сме во една апатија, во една страшна апатија, во која мислиме дека нема излез. Али има излез? Не, има излез, има решение, има излез. И така како ние во дом, во партијата кој што јас ја формирам заедно со госпоѓа Лилјана Поповска и уште сет од добри луѓе, значи имаме направено програма за која што стоиме, тврдиме дека во нашата економска програма имаме решение, решенија за излез тоа економска состојба. Можеме ако сакате да бидеме и по-конкретни во тој поглед, е да земеме една индустрија и да, нели маце, да ја раздробиме таа индустрија и да кажеме какво решение имаме. И веќе кога зборевме за лозарите и за нивните проблеми, и, а исто и на винарите, оти винарите имаат проблеми, значи јас кажав, ние не смееме да се откажеме тоа богатство што го имаме. Треба да бидеме малце креативни и паметни што да направиме со тоа. Конкретниот проблем што го имаат лозарите во моментот е не им се плаќа навремено. Значи тие го направиле, нели, работеле цела година во лозјето, во септември го дале грозјето во винарска визба и буквално го дале, не го продале, пошто не им се плаќа веднаш, него им се плаќа после една, во некои случаи дури и втора година веќе течи, како не им е исплатено грозјето. Значи тоа е првиот проблем, и вториот проблем е дека е ниска цената на грозјето. Значи ние имаме два проблема со кои што мораме да се бориме, иначе лозарите ќе ги напуштат тие лозја и онда тој минат труд, таа мината инвестиција ќе пропадне. Во однос на она што значи неплаќање, ние предлагаме во нашата програма едно луцидно решение, а тоа е стварање на еден фонд. Фонд каде што лозарите со откупната белешка од било која винарска визба. Извинете, имаме гледач да не чека, памтете си го збор. Повелете. Добро вечер. Добро вечер. Погласно ви молам. Мене ме интересира, кога што можам да разберам от емисија, дека господинот е присланик од Дом партијата. Од што? Од Дом. Дом, да. Е, па, ја кога што се разберам, мислам дека они се на власт, а господинот изнесува мојат со опозицијски ставови. Тоа е негово право демократско. Да, не, се радам негово, тука дилемата ми е на мене, дали они како дом партиципираат во власта или се само онака не ми спроведуваше да решува некои одлуки. Добро ви е прашање за колку што разбрахме. Значи, прашувате дали така дали вистински партиципира или формално? Или формално, се само онака дел од коалицијата. Ага. Дека во реалноста само имаме реализација на една програма, додека господинот тука изнесува некоја негова програма која малце е контрадикторна со денешните ситуации. Добро, добро, одлично. Ви благодарам што се јавите. Фала многу на вас. Значи, видете интригантно прашање. Дали е вашата програма компатибилна со програмата на владеачката партија? Му благодарам на гледачот за доброто прашање. Значи, Дом е партија што партиципира во власта. Дом е автохтона партија која што има своја програма и која што програма ја реализираме во моментот во дел, не во сите делови на таа програма, во власта. Ние, нели, имаме наши луѓи во дел од власта и колку што можеме се трудиме да даваме наши проекти и наши видувања за решавање на состојбите во државата. И во тој контекст воопшто не е контрадикторно ова што го зборам, напротив, ќе дојдеме и до тоа, ќе видите дека еден, кога ќе дојдам до оној вториот проблем за лозарите, ќе видите дека еден наша идеја што јас на изборите 2006 го промовирав, што се викаше 40 винарски визби за Тиквешијата или Тиквешијата на Пабале и на Балканот, тоа владата веќе го прифати и тој проект веќе е во екзекуција. Докаде? Значи, но докаде? Тоа е многу битно. Она што ние го правиме во власта, ние сме пред се мала партија, нели? И, нели, ние колку што можеме ги застапуваме нашите гледишта. Она за што сметаме дека сме јаки
е тоа дека сме инвективни, креативни и дека имаме знаење и дека даваме конкретни решенија на дадени проблеми. Еве, значи 2006 година проблемите беа слични, не во таква магнитуда само на лозарите и винарите. И ние тогаш испаднавме со едно решение, 40 винарски визби за тиквешијата, каде што рековме, ајде власта, владата, дадените министерства, нека одделат 40, не мора сега баш 40, да бидат, може да бидат 20, 39, 42, не е битно, но добри државни плацови, кои што во моментот се земјоделско земјиште или дел од некое пасиште, но да бидат распоредени во теквишијата на некој логичен начин, тоа да се урбанизира и да се понуди на инвеститори кои што би дошле и малтене на онака на тацна да им се дади можност да инвестираат во винарската индустрија. Пазите, ние имаме 40 милиони килограми вишок на грозје годишно. Тој вишок не ствара проблеми. Затоа јас кажав 40 винарски визби, мали до милион литри, кои што би абсорбирале дел од тоа грозје. Значи, гледачот вели дека контрадикторно е. Не е контрадикторно. Имаме идеи и се бориме за да ги доставиме во коалицијата, кај што сепак и таму има различни идеи. Добро беше прашањето. Одлично прашање беше. Да. Така да... Колко тоа програмата во 100 чекори ги уважува вашите идеи? Дали е, кој процент е во однос на партиципацијата во власта применет или власта суетно си ја турка својата програма значи, од 100 чекори? Ние во дом сме многу задоволни во однос на тоа дека ние за 5 години на постоење, а негде 4 и нешто години да сме партиципирале во власт, минатата недела имавме 5 години, имавме роден ден и издадовме една брошура. Може да дадат што да ја најдат таа на нашата веб страна, дури и на Facebook може да ја најдат нашата брошура и да видат што се дом сработил за овие 5 години. Че видите таму дека имаме најразлични проекти кои што сме успеале да ги убедиме коалицијните партнери дека ова е добро. Па, еве, ние сме зелената партија во Македонија, ние се застапуваме за екологијата. Законите што се донесува во однос на екологијата, имаме сет од мерки кои што е донесен во таа област и ние сметаме дека тоа е наша заслуга. Ние сме ја потикнале работата, нели, како помал партнер во коалицијата, не можеме се ние да завршиме, меѓутоа, другите партнерите во коалицијата ни ги прифатили тие идеи. Така да, во минатите 4,5 години, ние имаме реализирано над стотина проекти. Така. Еден од тие е промената на Законот за вино, еве да кажем. Така, извинете, режијата ми дава некој знак, дали се реклами или гледач?